Драго ми е дека на овој начин го завршивме, мислам, го завршуваме проектот Граѓански активатори, дека стигнавме со екипата во Прилеп, кој што ни е значајно како активистичко јадро и некако гледам дека оваа соработка допрва ќе се развива и мене некако идеолошки ми е битно дека го врзавме последниот настан со некој минато кој што е битно и кој што денес е основата на тоа како некои мислат да ја градат новата историја на Македонија, рушејќи ја таа стара. И мислам дека треба да се враќаме малце назад и да го преиспитуваме тоа минато. Ете, почнуваме и други иницијативи, ова со Васко, што го иницира Социјална република, Социјална секуларна република Македонија, како платформа каде што би се навраќале тие на основите на нашата државност. Од друга страна, како уметник и активист ми е битно одново откривање на овие споменици и нивната културна вредност, особено овој споменик на Димо Тодоровски. И не само символично и метафорично, бидејќи може да се поврзе со она што ни се случува во Скопје, на највидлив начин како денес се третира културата преку споменици, како тогаш, така што мислам дека ако се направи добра паралела како е истретиран овој простор и тој настан тогаш и како денес се третира културата преку споменици, мислам дека може добра поента да се извлече и понатаму се турка како приказна. Фала на цела соработка досега и чисто, знаете, сега почнуваме. Значи не е ова крај на проектот, така што тоа е тоа.